Организаторите на 30-тото јубилејно Штипско културно лето и годинава одвоија термини за настани наменети за помладата популација, кои претежно ќе се случуваат во Дом на млади. Еден од тие настани беше и синоќешното гостување на македонскиот музички состав PMG Колектив, кои пред штипјани го промовираа својот нов шести албум. Албумот, насловен како Ex-You или Бившиот ти, за членовите претставува враќање на почетокот на кругот до првиот албум, каде попатно се судруваа со своите постари и понови стилови кои ги користат и во најновите песни. Секој наш албум е некоја нова авантура, значи и технички, и музички, па и донегде и идеолошки. Имаме различни, ова, приказни, различни авантури, си дозволуваме сѐ и сешто, значи буквално бендот се менува од албум во албум, и според она кои инструменти, која опрема ја користиме. За Попов секој нов албум е нова авантура, бидејќи промените се видливи, а повеќе од видливо за око, но и она што може да се слушне е женскиот вокал и синтесајзерот, кои досега не практикувале да постојат во нивните песни. Колку и да се обидуваат да вметнат нови стилови во своите музички дела, сепак членовите на PMG Колектив со самиот наслов на најновиот албум докажуваат дека сѐ уште кај нив постои една носталгија кон бившојугословенските песни. Сѐ и сешто испробавме, разни стилови, фазони, океј, секогаш тоа завршува у некој наш стил, а што и да правиме, али некако као да свртевме еден круг и се вративме со мислата кај што бевме на првиот албум, некоја комбинација на денс, рок со рефрени, некаква евокација на поп. И мислам дека се почувствува тоа и пошироката публика го почувствува тоа, за разлика од, речеме, минатиот албум кој беше малку затворен, херметички и немаше баш некоја голема реакција во публиката. Овој албум имаше неколку големи хитови. Откако по 18-месечна подготовка го издадоа албумот Ex-You на 2 април, до синоќа истиот бил промовиран во повеќе градови во Република Македонија, но и надвор од границите на државата, претежно во бившојугословенските држави, благодарение на напорите на организаторите на Штипско културно лето и директорката на Дом на млади Вишна Шорова Ангелова, и штипјани можеа во живо да ги слушнат новите девет песни на овој култен македонски музички состав. PMG Колектив се нешто као пионири у нивниот стил. Значи, они се као првенци у Македонија за тој стил на музика, диџеј комбинирано со инструменталисти, нешто модерно, а сепак андерграунд. Можеби се единствени, специфични и единствени, тоа е тоа, сѐ кажува за нив. Од останатите настани кои во рамките на Штипско културно лето ќе се одржуваат во Дом на млади е вечерашнава ревија, насловена како Game On. Ревијата, која се организира под менторство на доцент магистер Јордан Ефремов, ќе започне во 22 часот.